Добар ден на сите, ви благодариме што дојдовте. Пред се сакаме да се обратиме на сите граѓани на Република Македонија дека ВМРО-ДПМНЕ ја поднесе кандидатурата за новиот претседател на Република Македонија, тоа е професорката Гордана Силјановска Давкова. Денеска е убав ден за сите граѓани на Република Македонија, бидејќи имаме еден одличен кандидат, имаме еден кандидат што ќе го прифатат мнозинството граѓани на Република Македонија и ќе се обединиме кон една голема победа за Република Македонија. Имаме одлична шанса и одлична можност да ги повикаме сите граѓани на Република Македонија да ни се приклучат. Да поведат оваа борба и битка со нас за правда и за правдина. Имаме можност да допреме до сите граѓани, да ги посетиме, да почнеме да одиме на терен, од врата на врата, да ги посетиме сите семејства, да го кажеме што на навистина се случува во овој период, што нас се случуваше изминатиот период од власт, но се разбира и што ќе подобриме. Затоа Гордана Силјановска Давкова е навистина правиот избор за Република Македонија. Очекуваме да има одлична кампања, очекуваме наредниот период навистина да покажеме една добра основа за еден добар натпревар и да победи, се разбира, најдобриот кандидат, а тоа е Гордана Силјановска Давкова. Благодарам на сите и ги повикувам сите граѓани заедно да победиме.